Оваа година е јубилејна за Охридското лето, кое одбележува 60 години од неговото основање, а подготовките за овогодинешното издание започнале уште минатата година со што сега се финализирале некои детали, а и се прилагодувале на новите мерки предизвикани од пандемијата. 60-тото јубилејно издание би требало да се случи на 4 август, изјави директорката на Охридско лето Наташа Поповиќ. Во постојана комуникација сме со Министерството за култура со цел да се види од кога и како би се одвивала целата манифестација. Една од опциите е да започнеме со фестивалот на 4 август, кога традиционално се слави роденденот на Охридско лето, изјави за утрински брифинг директорката Наташа Поповиќ. Ќе се потрудиме да имаме поголем број на онлайн концерти, настани, кои љубителите на уметноста ќе можат да ги следат преку лайв стриминг. Сепак, како национална установа од областта на културата, секако дека ќе ги следиме мерките на владата против ширењето на коронавирусот, објаснува Поповиќ. Целосно и професионално сме ангажирани фестивалот да помине во беспрекорна реализација со содржини кои успешно ќе ја надградат успешната културна приказна на Охридското лето изминативе 60 години, вели директорката Наташа Поповиќ. Thank you.